Пораката денес повторно се однесува на младите и на студентите. Во програмата реално на ВМРО-ДПМНЕ има висок приоритет за потребите на студентите особено и ние предвидуваме изградба на три нови студентски домови, од кои што едниот би бил во Тетово, а два во Скопје. Едниот на местото во близина на спортскиот центар Борис Трајковски, а другиот кај поранешниот студентски дом Медицинар. И истовремено веќе е во тек процедура за набавка на инвентар и сите постоечки студентски домови да бидат обновени со внатрешен инвентар за да се подобри и зголеми квалитетот за престој и учење. Истовремено, тоа што го најавувавме е зголемување на фондот за стипендии на студентите и оние кои што се талентирани ќе може да сметаат на фонд во буџетот на Република Македонија од 11 милиони евра стипендии за талентираните студенти. Така што продолжуваме со една сериозна и реална поддршка на секој македонски студент.